Британскиот физичар доктор Мелвин Вобсон од Универзитетот во Портсмут излезе со нова теорија во која тврди дека гравитацијата можеби е доказ дека живееме во симулирана реалност. Според него, гравитацијата функционира како форма на компресија на податоци, слично на начинот на кој компјутерите оптимизираат информации, што укажува на тоа дека универзумот може да биде компјутерска симулација. Оваа идеја се надоврзува на претходните истражувања за холографскиот универзум, каде што се смета дека целата тридимензионална реалност е проекција од дводимензионална површина. Истражувачи од Универзитетот во Саутемптон и други институции анализирале неправилности во космичката микробранова позадина и пронашле докази што го поддржуваат ова тврдење. Иако оваа теорија е фасцинантна, таа останува хипотетичка. Некои експерименти, како што е Холометер проектот, не успеале да најдат конкретни докази за холографската природа на универзумот. Сепак, идејата продолжува да предизвикува интерес и дебата во научната заедница, отворајќи нови прашања за природата на реалноста. Најновата верзија на вештачката интелигенција на Илон Маск, Грок 3, доби значајни надградби кои ја овозможуваат да разбира и анализира информации од реалниот свет во реално време. Оваа верзија е опремена со визуелни и мултимодални способности, вклучувајќи можност за обработка на слики и текст, како и поддршка за повеќе јазици, меѓу кои и хинди. Грок 3 е развиен од компанијата xAI на Маск и е достапен преку платформата X, веб страницата на Грок и мобилните апликации. Новите функции вклучуваат Deep Search, алатка која пребарува низ интернетот и платформата X за да генерира детални одговори на кориснички прашања. Според xAI, Грок 3 надминува други водечки AI модели во области како математичко резонирање и научни прашања на ниво на докторски студии. Моделот е обучен со 10 пати повеќе компјутерска моќност од претходната верзија, користејќи го датацентарот Колосус со околу 200.000 GPU единици. Иако Грок 3 е достапен за сите корисници на X, напредните функции се резервирани за претплатниците на Премиум Плус и Супер Грок. Плановите на xAI вклучуваат и воведување на гласовен режим и API за деловни корисници во блиска иднина.